Дали знаете дека иако работиме повеќе, на крајот заработуваме помалку? Иако знаеме, можеме и сме способни, на крајот тоа не се цени во реалност. Зошто нашата работа треба да вреди помалку од онаа на мажот? Правото на работа е право еднакво за сите и ние бараме еднакви можности за вработување. Нашата борба продолжува се додека не ја постигнеме нашата цел. Еднакви права за сите жени.